сечка, ренда, прави тесто, дури и сокови. Дали кујната ви е преполна со различни апарати кои вршат само една функција? Време е да го расчистите нередот. Со помош на револуционерниот Делимано Мултипрактик 7 во 1. Токму така, едно компактно решение кое врши 7 функции. Има многу предности. Сечка кромит без солзи, ги рендај не тврдите кашкавали, пасира зеленчук за домашните супи, сечка на тенки парчиња без страф од сечење. Мати, дури прави и тесто за леб, пица или кифлички. Миксира и тесто за торта, мати шлаг за разни десерти и многу повеќе. Се тоа со помош на големиот сет додатоци. Сечило за сечкање, сечило за крупно рендање, сечило за ситно рендање, додатоци за правење тесто и емулзии. А со оваа ексклузивна понуда која ја подготвивме за вас, може да го претворите вашиот Делимано Мултипрактик и во електрична цедалка за цитруси. Со него ќе подготвите сокот седен, портокал и лимон на едноставен начин. Сега може да ги подготвите комплетните рецепти само со едно вртење на копчето. Не ми е баш лесно сечкањето со нож. Делимано го прави толку едноставно и безбедно. Само со едно вртење ја завршувам работата. Тајната е во моќниот, многу ефикасен мотор со две брзини, која приспособува потребната брзина од 1300 до неверојатни 17000 вртежи во минута. Но автоматски ја намалува брзината за други задачи, како што е месење тесто. Покрај тоа има и пулс функција за прецизно сечкање и мелење. Безбедносниот систем со двојно заклучување го прицврстува садот на позицијата и го заклучува капакот. Со помош на пресата лесно ја туркате храната кон сечилата, додека регулаторот на отворот за истурање ви овозможува безбедно да додавате состојки за обработка. И многу лесно се употребува, само со едно вртење на копчето. Многу ми се допаѓа тоа што е многу едноставен за употреба, без воопшто мака. Зафаќа толку малку место во кујната што ќе го употребувате секојдневно. Делимано Мултипрактик 7 во 1 има редовна цена од 6990 денари, но само со оваа ограничена промотивна понуда ќе го добиете со 29% попуст за неверојатни 4990 денари. Затоа не чекајте, јавете се и нарачајте уште веднаш. Здраво, јас сум Лара Бејкер. Како професионален готвач, знам одлично искуство дека Делимано Мултипрактик е најдобриот помошник кој ќе го имате во кујната. Делимано Мултипрактик 7 во 1 ја завршува целата ваша работа за само мал дел од времето кое обично ви е потребно. Ова е есечилото за сецкање и се става во големиот сат од 1,4 литри. Оваа комбинација ви ги решава сите проблеми со напорното сецкање, мелење или дробање на храната. Погледнете го нашиот сад спореден со слични други апарати. Делимано садот е толку голем што може да подготвите доволно храна за целото семејство. Но покрај тоа, погледнете и споредбата на сечилата. Кое би го посакале во вашата кујна? Еден цел компир, изренден за само неколку секунди, или исецкан за домашен чипс, или пак направете пире, се во еден апарат. Ги сецка дури и тврдите моркови за супи и салати, краставици, цвекло, исецкани или изрендани без мака. Она што посебно ми се допаѓа е што можам сама да регулирам колку тенко, дебело, ситно или крупно ќе ја подготвам храната. А погледнете колку е лесно и брзо мелењето на оревите, лешниците и слично. Сега, за само една минута, можам да направам салата за целото семејство. За да ги купите сите одделни апарати кои ги вршат функциите на Делимано Мултипрактик 7 во 1, ќе потрошите и 30 до 40.000 денари. Делимано Мултипрактик 7 во 1 има цена од само 6.990 денари. Но почекајте, со оваа ограничена промотивна понуда ќе го добиете со 29% попуст, дури 2.000 денари заштеда, за неверојатни 4.990 денари. Во комплетот ќе добиете основа на мотор со две брзини и функција за пулсирање, екстра голем сад од 1,4 литри, преса за храната и додаток за истурање за уште побрза подготовка на храната, сечило за сечкање, сечило за крупно рендање, сечило за ситно рендање, додатоци за правење тесто и емулзии. За повеќе идеи за готвење, посетете ја delimano.com.mk и симнете ја бесплатната е-книга со рецепти. Но тоа не е се. Оваа понуда станува уште подобра. Во комплетот ќе го добиете и додатокот за цедење цитрусно овошје, кој ќе го претвори вашиот Мултипрактик 7 во 1 во електрична цедалка. А вашиот Делимано Мултипрактик 7 во 1 може да има и уште повеќе функции. Прашајте ги нашите оператори за дополнителниот бокал со филтер за цедење, со кој ќе може да направите свежи пијалоци од овошје или зеленчук.
Затоа не чекајте, нарачајте го Делимано Мултипрактик 7 во 1 апаратот со 29% попуст по неверојатна промотивна цена од само 4990 денари. Јавете се веднаш на 02 30 94 556 или нарачајте на delimano.com.mk.